Top tema, dobro večer. Novi ceni na električna ta energija od 1. juli, kako što objavi regulatornata komisija, vo prosek po големи за 7,4% и пресметка според нов тарифник со 4 тарифни блокови, чие воведување. Повторно, според објаснувањето на регулаторната комисија за енергетика, спречи изголемување на струјата од 17% линеарно за сите. Што ова значи, како ќе се пресметува цената на електричната енергија и колку реално, а не просечно ќе плаќа едно семејство. И пред се и на це. Како ќе се врши на фамозно и досега многу често практикувано така наречено поравнување на сметките или нивно билдање во еден период од годината, а потоа така наречено пребивање со помала сума во друг период од годината. Обично тоа се случува зиме, лето. Но дилемите сега се поголеми, особено поради четирите тарифни блокови. Кој што добива, а кој што губи. За оваа вечерва разговаравме со тројца универзитетски професори. Добро вечер за господин Рубин Талески, еден од и од креаторите на новиот тарифен модел. Може така да кажа. Добро вечер и за госпоѓа Даниела Мамучевска. Добре дојдовте во топ тема и добре дојде и за господин Константин Димитров. Добро вечер на гледачите. Еве, 7,4% повисока цена на струјата во просек, со ова и со воведувањето на тарифните блокови се спречи покачувањето да биде 17%. Креаторот на тарифникот ќе го оставам последен, ќе почнам еве со професорката по економија, повеќе ЕСАПИ и различни споредби прават економистите. Професорке, генералната оценка за новата цена и тарифникот. Ќе го разговараме подоцна во детали. Така. Генерално ставот, јас и претходно ги имам кажано, се постапи правично сега што се воведоа овие блок тарифи и се спречи на линеарно зголемување на цените за сите да биде 17,4, сега тоа се разигра. Почнува од 7,4%, меѓутоа во основа највисоката тарифа доаѓа до поскапа цена да плаќа од околу 138,7%. На овој начин, она основна мотивација што имаше регулаторот, тој што троши повеќе да плати повеќе, е оправдана. Но, она што остава како дилема, како повторно загонетка, што се дадува процентуалните зголемувања, меѓутоа до сега конкретно не се дадоа колку изнесуваат цените во секој поединачен блок. Точно, ние со дадените проценти можеме да ја направиме пресметката. Меѓутоа, еве јас ќе кажам што лично мене ми прави како проблем. Ми остава како неодговорено прашање. Која е таа базна тарифа? Која е таа стартна базична цена? Со кои коефициенти на корекција ние ги менуваме, ги корегираме цените од прв, втор, трет и во четврти блок? Многу ќе биде попрецизна пресметката кога ќе ги знаеме овие коефициенти. Второ, сиво што останува недоумицата колку чини цената во ниската тарифа. Објавата според она што во моментов го има со важност од 1.7, се извинувам само да видам на сајтот, ето, тоа е техника. Постојната цена на ниската тарифа е 3,67 динари. Новата цена на ефтината тарифа ќе биде 3,99 денари. Ова е податок од регулаторната комисија за енергетика. И се надам дека таа ќе остане иста за сите блокови, така? Да. Блоковите не важат во ниската. Блокови во ниска тарифа. Да, не. Не иста во сите блокови. Во сите блокови останува ниската, да кажеме, нема блок за ниската тарифа. Меѓутоа, во пресметката што ќе се прави, например, еве, конкретно како што е нови калкулатор дадено, ниската тарифа, дали за домакинство кое што влегува во трет блок со висока тарифа, дали ниската тарифа ќе биде пресметана од цена од 3,90 и колку реков? 9 денари. Ако прашувам ова, затоа што симулациите што ги гледавме предходно на презентациите, се држевте до оној сооднос, еден однос на цена висока ниска тарифа да биде 1:2. Така да сега тоа изгледа, нека не, може не. Да се одржи. Не, како да се одржи? Не,
цената во ниска тарифа. Ако можам да да повелете. Живак. А со новиот тарифен систем се воведоа две големи работи кои што дефинитивно ќе ги збунат потрошувачите, особено тие што и не разбираат како се формира цена на електрична енергија. Се раздвојуваат сметките за струја, за електрична енергија, за струја народски и за мрежарина. Значи, посебно плаќате за нафта и бензин, посебно плаќате за, односно ви се искажува посебно патарината на автопач која плаќате. И сега, што е проблемот? На калкулаторот е многу убаво напишано. Напишете колку сакате, секогаш цената во ниска тарифа ќе ви биде иста, ама тоа е цена за енергија. И таа изнесува без мрежарина, морам се послужам со листовите, пошто на памет не ги знам работите, 0,61 денар. Да. На тоа кога ќе додадете мрежарина од 3,4, да. Цената излегува дека е бониска тарифа 3,99-34. И таа ќе биде од 1 јули додека регулаторна комисија заради некаква друга причина не ја смени таа цена. Тоа важи и за останатите цени. Само се разбира тие се други. И таа цена со мрежарина, сега да кажам, е 8,8% поголема од сегашната 3,67. Со се мрежарина земено. Така тука нема недоразбирање. Да одиме со општите оценки, бидејќи сакам да го слушнам и председателот на регулаторна комисија, а во меѓувреме ќе се обидеме и директно на различни суми да пресметаме и колку би изнесувало зголемувањето за различен тип на домакинства, бидејќи цените нема да бидат исти. Господин Димитров, која е вашата оценка? Бевте еден од поголемите критичари генерално на овој концепт. Не, ја не бев критичар. Само реков дека се што се донесува е политика. Политичка одлука за цената на електричната енергија во Македонија. Некои функционери Копривњача ги фаќа, кој ќе кажам дека е тоа политичка одлука и ќе објаснам зашто е политичка одлука, не е економска. Многу лесно. Според она што ги имам сознанија, ги имам длабоко, цената на електричната енергија од термоцентралите не може да биде 48 евра, колко што е пријавено, без да има помош од државата од субвенција. Значи, веќе има политика. Политика е на државата да направи скалесто плаќање. Тоа не е економика, тоа е социјална политика, што може да кажеме дека е добра, а не политиките може да добри и лоши, но се чиста политика. И сега добро, овдека се работи да ги заштитиме домаќинствата, правиме скалесто, да не се создаде социјален немир, да им се помогне во овие тешки времиња, но во меѓувреме стопанството е пуштено низ вода. Комплетно е пуштено низ вода. Второ, со депресирани цени, не на време обработено, ние уништуваме електростопанство, субстанцата си ја јаде. Значи, ние овдека депресираме цени, тоа е политика, ги заштитиме граѓаните. Ама електростопанство нема пари за развој. Оно стана загубар во последниве години. И се тврди дека ги произведе сите потребни 100% плюс дистрибуција. Тоа е чиста политика, не е тоа економска логика. Економската логика ќе ви каже вака, 60% колку што е закон, ќе ги обезбеди, другите 40% ева на хоум, нека си ги купи, нека ги произведе, нека ги обезбеди, и од денеска ќе рипне цената. Гледате, тоа е политика. Зборам, цените се политички. Ова е се политичка одлука, луѓе. Има политика и во енергетиката. Да не зборим. Ова е надвор од економска логика, вакво да се направи. Бидејќи покри социјалната компонента на овој нов тука, механизам, тука цехот имаме социјална компонента, е политика на државата. Цехот на крајот повторно го плаќаат граѓаните, бидејќи сите дотации кои што одат кон истопанството. Да, сега тука е работата. Што одат кон прашањето е зашто дозволуваме електростопанство да не произведе толку потребна собствена електрична енергија и за граѓаните, и за стопанството, толку му е кондицијата. Ќе се јаеме, обезбедуваме, ќе, а не се менува никој што го води тоа, затоа што
Секоја година имаме се помало производство. Ја најдеме милион причини дека имало за ова, или врнело, или не врнело, или било, немало јаглен, имало јаглен, се расипало, не се поправило. Имаме милион оправдувања, се помалку производство, купуваме електрична енергија, што е ненормално скапа, знаеме. Ако е производство, тоа дека ке е нас, што се сите давачки, мостарени, мрежарени и се друго, на една цена од 125 евра до сега мегават сата, ја купуваме 250, колку што ќе биде. Еве каде е загубата. Ова е проблемот во Македонија. А ќе го разговараме и тоа, да го слушне, да ја слушнеме генералната оценка од професор Талевски и креаторот на новиот тарифен модел. Оценка за што? Околу новиот тарифен модел. Колку е? Зборуваме правичен, праведен и за тарифен систем или за енергетска политика? Две различни работи се. И ова е политика? Енергетската политика, реков дека ќе оставиме во вториот дел. Добро. Прво да го објасниме вашата генерална оценка за тарифникот, да ги слушнеме објаснувањата на регулаторна и да преминеме на конкретни примери и нејасноти кои што се уште постојат. Нема проблем. Бидејќи ние учествувавме во изработка на моделот, зборам ние како екипа од факултетот за електротехника и информатички технологии, не можам да речам дека не чини. Јас можам да речам можеби дека некои решенија овдека кои на крајот се разбира регулаторна комисија донесуваше во поглед на границите на блоковите, лично мене ако ме прашате тие малку требаше да се смалат, ама тоа е минорно, нема да смени нешто. Да се смалат или да се смалат? Да се смалат. Добро. И сега, ако зборуваме за енергетска политика, не можеме да не се сложам со колегата Димитров, дека цената на електричната енергија и со овие мали или големи, како сакате, поскапувања, е мала, ниска. Треба да биде повисока. Ама, тоа е моје мислење како човек што ги разбира работите. И сега, што да ви кажам за овој концепт со трите блокови. И колешката убаво рече, ако не постојат трите блокови, и четирите се извинувам, односно пет се со се првиот, тоа е ниската тарифа, као да се условно речено пет, ние по стариот концепт многу лесно ќе се знае и цени и се кажува 1%, тој процент се пременува на сите потрошувачи за универзален снабдувач и многу лесно направила, ја тие пресметки не ги правев, регулаторна комисија направила дека треба се покачи цената за 17%. Сега со овој концепт, просечната цена за домаќинства што ќе влезат во првите три блока, ќе се зголеми за 7,7 зимно време, 6,5 летно време, и тоа она што, како се вика, председателот на регулаторна комисија го кажуваше денеска како некоја просечна вредност, 7,4. Да, и се обиде тука да го разлоби тоа и по категории на граѓани и проценти, и сето тоа, и покрај сите добри намери предизвика некои недоумици. Да го слушнеме господинот Веслимовски и да почнеме едно по едно. Нема проблем. Некој во високата тарифа, ако потрошил 340 киловат часови, ќе плати 210 киловат часови по цена за првиот блок и 130 киловат часови по цена за вториот блок. Инаку, цената по блоковите и распоредот е следен. Цената во висока дневна тарифа за првиот блок се зголемува за 5,5%, за вториот блок се зголемува за 10,3%, за третиот блок се зголемува за 18,3%. И за четвртиот блок, за кој што кажавме дека ќе биде екстремно висока и близко до пазарната, се уште не е близко до пазарната, бидејќи околу 210 евра за мегават час, а пазарната е 360-370 евра, цената ќе се зголеми за 138,7% и цената на електричната енергија во ефтината тарифа за домаќинствата ќе се зголеми за 8,69%. Сакам да ви кажам еден пример за минатата година кога се пренесуваше дека сме краделе електрична енергија од европските системи.
Јас и уште тогаш тврдев дека е тоа систем за балансирање и на крајот на денот сите треба да бидат неутрални. Од целиот тој процес, МЕПСО има заработено 12 милиони евра. Затоа ве замолувам уште еднаш, верувајте на тоа што ви го кажува Регулаторната комисија за енергетика. Транспарентно ги водиме сите процеси, ги знаеме како функционираат пазарите на електрична енергија и фамата која што се дигаше минатата година во октомври и во ноември, на крајот заврши со 12 милиони евра добивка за МЕПСО во делот на балансирањето. Еве, тоа беше дел од изјавата извадок од денешната пресконференција на председателот на регулаторната комисија. Она што остана како поенти од таа пресконференција е дека во зависност од блоковите во зима 59,9% од домакинствата ќе имаат зголемени сметки за 6,6%, 35% ќе имаат зголемени сметки за 6,6 до 8%, и само 1,2% од потрошувачите би добиле сметки за зголемени за 11,4 до 99,5%, и тука се истите тие проценти и соодветни проценти и за во летниот период. Првиот блок е 0 до 210 киловатчасови, втор блок 210-630, трет блок 630-1050 и четврт блок 1050, повеќе од 1050 киловат. И сега е, јас би ја замолил режијата да го прикаже и калкулаторот, бидејќи има малку забуна помеѓу калкулаторот и она што се вистински цени, бидејќи режија ве молам, еве, да внесеме дека според калкулаторот потрошувачката во висока тарифа внесете 550, а потрошувачката во ниската тарифа да речеме дека е 220. И сега да ги да видиме што покажуваат професоре. Бројките се надевам дали добро обнеле, колку е вкупната сума 5692, така? Ако да, добро гледам на монитора. Режија предвижувајте ги... Не, добро, добро, готово. Истиот, ја го гледам овде калкулатор. Да. И сега гледачите веројатно го гледат ова на екраните. Во првиот блок има потрошувачка од 210 по цена на електрична енергија без мрежарина. Значи, зборуваме бензин и нафта, што ја платјате на бензинска пумпа. Да. 4,34,84 е цената, 913 денари. Во вториот блок имате, бидејќи вкупната потрошувачка ви е 550, значи само во втор блок имате, немате трети и четврт блок. Во вториот блок цената е 4,7 или до 599 денари ќе ви чини тој дел. Во ниска тариф имате 220 по 0,61 денар цена, 136 денари. Вкупно висока и ниска тарифа. Имате 2648 денари. Така е. Да. За 770 киловат часови, тега покрај таа цена што е 3,43,90, има едно крпче и тоа долу пишува просечна цена по која купувачот купува електрична енергија од универзалниот снабдувач. Тоа е просечна цена. Таа просечна цена нема да биде нити за еден потрошувач во секој месец иста, зависи од структурата на потрошувачката, а да не зборувам дека различни потрошувачи се разбира ќе имаат различна структура. Е, сега, сте биле на пазар, сте купиле дома тип пиперки и така натаму, би сеја по кило вие правите, ова е по кило. Кило зеленчук чини овдека по ова сметка 3,43,90. Треба да платите бензин за колата, пешки ли ќе одите со такси и така натаму. Ќе платите мрежарина за 770 киловат часови по 3,3742, тоа се 2598 денари. Ќе ги соберете тие две суми и толку ве чини вас да купите домати и пиперки на пазар и да ги транспортирате, да ги донесете до дома. Е, сега државата ќе ви земе. Е, па сега добро. Државата. Не, ја објаснуваме структурата која што гледат гледачи. И сега на крајот, ако режијата го сибне малку подолу,
имате разлика од 8,54% споредено со предходната сметка. Значи, ако немаше промена на тарифен систем, немаше промена на цени, ќе платите 8,54% поголема сметка. Оно што ги збунува, професоре, гледачите, и што веројатно секој сака да влезе на калкулаторот и Добро. Да се го направи домашниот тесот, е што на калкулаторот цените за секој блок, цените по киловат час се по 4,3 денари, односно од нив е издвоена Точно. Мрежарината. Точно. Значи, така да, оно што гледачите го гледаат, или сега ако отворат дома компјутер, тие ќе видат дека во првиот тарифен блок е 4,384, во вториот е 4,7, 5,2 и последниот е 14,1. Како да стигнат до овие цени од 7,2, значи на оваа сума ја додава 3,3742 мрежарина. На секој може да ја додадат и да си ја видат цената со мрежарина за секој блок и за ниска и за високи тарифи, или граѓаните поедноставно, кај што пишува во редицата електрична енергија плюс пренос плюс дистрибуција, има две крвчиња и таму вика: просечна цена на испорачена електрична енергија со вклучени надоместоци за користење на пренос и дистрибуција, граѓанинот плаќа 6,81 денар по киловат час со се мрежарина. А ова мора да биде вака направено, ќе ви кажам зошто. Сметките се раздвојуваат и не може регулаторна комисија ги е еден вид сметководител, добива информации за колку купува Ева на хоум универзалниот снабдувач од на тендер, колку треба да плати за повластени производители и така натаму, и на крај се формира една просечна продажна цена. Конечно, ова е добро одвојување на мрежарината, бидејќи конечно граѓаните можат да видат дека всушност са електричната енергија која што тие трошат, без оглед дали е таа во овој момент субвенционирана, со намалена цена, бустирана и така натаму, дека всушност многу поголема, многу повеќе даваат за патарина, како што велите, професоре, да? Односно за да им стигне струјата до дома, отколку што чини самата струја. Ама тоа не е, само морам тука да се надоврзам, точна е констатацијата, ние од цело време, од кога почнахме да зборуваме за реформа во тарифниот систем за универзален снабдувач, две работи кажувавме, дека има разбивање на сметки и се разбира поведување на три блокови. И точна е констатацијата, праксата во Европа се разбира кога се менува цени на енергија, процентите може да влијаат. Меѓутоа, во сметките за енергија во Европа, Европска унија, еве да речам, ако се издвојат даноците и оние други давачки, некаде, не ме држите за збор, ама тука е 60% од сметката оди на патарина, мрежарина, а 40% оди за електрична енергија. Добро, конечно тоа го дознавме. Ја имаме сметката... Очекувате просечен граѓанин ова да го разбере? И професора Димитров, што не е јасно? Еве, професор, ке почнуваме од... Ајде, прво сакам да прашам дали оваа цена за патарина што ја викате, односно за мрежарината, е фиксна или повторно е променлива од категорија до категорија, од блок до блок? Фиксна е. Фиксна? Нема блокови, ако на калкулаторот нема блокови за мрежарина. Само фиксна, сакав да разјасним. Јас видов, ама сакав тоа да го потврдиме. Не, овој калкулатор е за домаќинства. Так. Кај домаќинствата, мрежарината се наплаќа на многу едноставен начин. Има фиксен на доместок, заедно пренос и дистрибуција, 3,3742 денари по киловат час. Да. Кај малите потрошувачи, тие малку поголеми мали потрошувачи, таму има друго. Дали камионот што оди на автопатот има 2, 4, 6, 8 оски, дали има 20 тона, 5 тона и така натаму. И затоа таква спореди, таков калкулатор не може. Во принцип може, ама не е направен. Так. Так. Меѓутоа, генерално за домакинствата, цената за мрежарината е иста, не променлива. За домакинствата и сите други потрошувачи што се во категорија според дистрибутивниот систем во ЛВ2, така. Тоа е, значи, низок напон, така. Кои што не се директно приклучени на трафостаница, среден низок напон, и кои што немаат мерење на
ангажирана моќ, врвна моќност, ангажирана моќ. Така, така. А преведете го ова, значи тоа се однесува на мали и средни предпријатија. Не за сите, го преведов, ја убаво го кажам сега, ајде да кажам. Сите оние дуќани, фризерници, бакалници, мали, и да не ги редам понатаму, и тие што релативно малку трошат, има исти третман од аспект на мрежарината, како и домаќинствата. Затоа што тие создаваат исти трошоци за да се пренесе електричната енергија до нив. И плаќаат исто. Поинаку кажано, ако имате куќа на два спрата, на приземи и спрат, на приземи имате бакалница или фризерница или нешто друго, и стан горе, мрежарината ја плаќате на исти начин или со иста тарифа и на приземје и на прв спрат. Дали верувате дека ова ќе го разбере просечен гледач? Јас затоа се обидувам, има, се обидувам да, да пресметките да бидат постојано на екран, ве молам режија, и да ги објаснуваме ставка компјутери. По ставка. Има ли тие сите компјутери и знаат да се приклучат на интернет и да го направат, а не може, Рубин, тешко е, те разбирам, на заним, слушни ме, на крај ќе биде таа цената, толку и толку цена тие, не може он да ја контролира. Колку ќе му напишат, толку ќе плати како попче. Да, на и не може да прави дополнителни пресмети. Кој ќе ме дадат у јануари, па биле 35 дена отчитани или 25 дена, па знаеш, просек ќе се направи на 30 дена, па поделен. Ти ќе разбереш, Рубин. Ќе разберам и ја. Мал број на луѓе ќе го разберат. Луѓето многу убаво ќе разберат. Многу убаво ќе разберат. Многу убаво знаат кога одат на автопат и таму некаде помеѓу Велес и Градско има паралелен пат и многу луѓе не одат на автопат, не знам колку е патарината на автопат, па ќе одат по споредниот пат. Многу убаво ќе разберат луѓето. Не може тоа да, немојте така да мислите дека они ќе можат да штедат на мрежарината, не, цената на електричната енергија не сме кај универзалниот снабдувач да се меша со мрежарината. Ја не зборам дека треба. Тоа значи како да отидете на бензинска и Мак Петрол или Окта или кој ви продава нафта и бензин да ви каже колку е патарината. Ја не зборам дали тоа во регулаторна комисија. Они ќе ги делат или не? Тоа е принцип во цел свет. Тоа е принцип во цел свет. Значи, не е тоа финтата. Народот ќе гледа крајната цена како сите ние. После месеца, како ќе може да го контролира? Нека покаже режијата Телоп, ја има крајната цена. Е, па тоа е што ќе го гледа. Ама го има. Ќе го има на сметка. Јас, па ти не ме разрекол. Он ќе гледа таа на крај. Никој нема да може да пресмета или да размислува мрежарина, мостарина, друмарина, колку ќе плати и дали ќе биде по заобиколен пат или по автопат ќе оди. Тука е суштината и зашто е толку висока таа? Кој зашто е висока? Мрежарината? Да. А, добро, тоа е друга, тоа е друга тема, тоа е друга на таа тема околу мрежарината се надоврзува и една друга тема, а тоа е така нареченото поравнување кое што досега беше голем проблем, но мораме да одиме на реклами и на тоа ќе се вратиме во продолжение. Се враќаме назад во студиото и сега со една малку повисока пресметка која што ќе разгледаме, а се однесува на реална сметка и тука доаѓаме до она прашање кое што многу често се поставува од граѓаните. Како ќе се врши тоа така наречено поравнување режија? Ве молам да ја видиме сметката. Значи, станува збор за потрошена електрична енергија во висока тарифа од 811 киловати, во ниска тарифа од 560 киловатчасови енергија. Ако сметката која што се однесува за период од 37 пресметковни дена, е 8575 денари, според новата цена би била 9443, или како што може да се види од сметката, зголемувањето е 10,34 насто или 858 денари. И до тука, навидум, се е јасно, секој може да се види се. Дали можам само да... Повелете?
конзумира, не горе нека кажу, качи режијата, горе режија. Под делот каде што се внесуваат податоците, пишува. Споредбата е за потрошувачкова домаќинство за периодот јули-декември, и ако гранични вредности на блокови се, како што се дадени, ама за пресметковен период од 30 дена. Ако е пресметковниот период 37 дена, границата за првиот блок ќе биде 37 по 210 поделено со 7, значи колку е 37 по 7, 49, 250, првиот блок ќе биде 259. И соодветно ќе се зголемат и другите блокови, и тогаш сумата на денари нема да биде иста. Кој ќе го регулира тоа? Ама, овие што читаат, отчитуваат бројла, ќе дојдат на први, ќе прочитаат, колку што знам, имаат автоматизиран систем, со оптички читач ги читаат бројлата на терминал, терминалот ги преправа податоците на сервер и се знае во колку часот е прочитано. Кога ќе дојдат на 31-ви, пак ќе ја повторат приказната, може би ќе дојдат на 29-ти, може би на последни, тука. И тоа соодветно во сметките ќе се... Ова што овие податоци се од реална сметка. Добро. Оваа сметка се однесува за пресметковен период од 37 дена, добро, кога немало различна тарифа. Следната сметка на истиот корисник се однесува за 22 дена пресметковен период, добро, при што ова е месец февруари, добро, ова е месец 25 декември, 31 јануари. При што истиот корисник во месец февруари, добро, под исти услови, кој се грее на електрична енергија, замислете, има 0 киловат часови во висока тарифа. До кога граѓаните, добро, ќе го авансираат работењето на ИВН? Прашање за сите. Да. Ова е најголемиот проблем што ги загрижува за граѓаните, како ќе се одвива тоа поравнување. Бидејќи, ако ИВН не дојде за 37 дена, не дојде за 40 дена, не дојде за 30 дена, одма ваков потрошувач, а такви се многу, бидејќи во државава нема ни газ, парно има само во Скопје, и да не редам повеќе, одма се скока во последната тарифа, каде што цената е 100%, односно е истата со пазарната цена. Така е. Не се сложувам со вас. Вие може би во некој месец ќе платите аванс повисок, ама авансот ќе ви биде пресметан за некаков пресметковен период од барем 30 дена. Ова дали е исклучок, се согласувам. Чекайте, дека... кога да авансирам? Само малку, вратете ја режија сметка. Значи, овој потрошувач за струја платил 4192 денари, за пренос и дистрибуција платил 4626 денари. Добро. И тој потрошувач кој што платил 4626 денари за пренос и дистрибуција, треба истиот тој да го моли да дојде навреме да му пресмета и да прави ЕСАП дома, дали ќе запали само едно светло, дали ќе спие, дали ќе гледа телевизија со кебе или со јорган, бидејќи никој во државата не обврзува компанијата да го прави тоа што треба да го прави на 30 дена. А ова се сметки кои што се доказ дека таа компанија тоа не го прави. Добро. Тоа може да го таквото прашање да го патите до надлежните, да речеме до компанијата, па евентуално и до регулаторна комисија, ама тоа не е прашање кое што е поврзано со тарифниот систем. Како не? Ако три месеци не дојде, јас... Ама тарифниот систем вика пресметковниот период и периодот на читање 30 дена. Ако некој не го прави тоа на 30 дена, добре, тарифниот систем не е крив заради тоа. Што треба? Еве, нека ми каже некој, како да го напишеме тарифниот систем, за да ги опатиме и овие случаи, а се согласувам со вас дека во таа сметка што прочитате 0 денари, 0 денари, значи, има некој проблем. Ја не реков дека нема проблеми. Ама не можам јас во име на дистрибуција да кажам зошто се случило. Некако автор на тарифата, еве по-конкретно. Ако високата тарифа е 427. Добро? И сега, ЕВН не дојде 3 месеци да
а еден месец е 427. Хипотетички. И следниот месец е 427. И третиот месец е 427. И тоа се веќе 1200. Ама он ќе ви изнеде фактура по 427 во сите 3 месеци и вие пак ќе бидете во вториот блок. А тарифниот систем не е замислен да ги реши проблемите со отчитување на броилата. Тарифниот систем е за универзален снабдувач. Во Македонија и во цел свет, отчитување на броила, дали е на пренос или на дистрибуција, зависи на кој систем сте приклучени, е на отчитување и броилата се во собственост на операторите на пренос или дистрибуција. Тарифниот систем за кој што денеска зборуваме нема надлежност кај дистрибуција. Таму има други правилници, други подзаконски акти и така натаму. Има мрежни правила за дистрибуција. Како ќе се поравнуваме? Еве прашањето е до сите. Сега ја ви кажав како. Секој месец ќе ви дава авансна фактура, ако не очитал случајно универзалниот снабдувач, врз основа на информации добиени од овој како се вика од операторот на дистрибуција. И вие нема, ако и дури на 3 месеци да би читат, третиот месец само ќе направат разлика. Инаку, јас колку што знам, дистрибуција, електродистрибуција, регулаторна комисија и Народниот правобранител, мислам дека има собствено, да го решат овој проблем, ама бидејќи ние работеме на тарифен систем за универзален снабдувач и не ги знам деталите, значи ќе го решат на некој начин да се плаќаат тоа што беше речено на кредит, на рати, не на рати, туку да се големите сметки јануари, декември, јануар, да се распределат и во оние други месеци, тоа е практично не авансно сега да ве авансира универзалниот. Факт е дека постои проблемот. Проблемот добре, ја не реков дека, нов. Ама ја не реков дека не постои. Ама ја не те напаѓам тебе. Не се брани. Ама не, ние зборуваме дека има проблем општеството. Има проблем. Ова ќе го зголеми малку проблемот. Овој ќе дојде на 40 дена ќе отчита. Не ми дава секој месец паушална проценка. Ми ја дава на 50 дена може, на 40 дена. Значи, ако го прочитате, ако го прочитате тарифниот систем. Не, тарифниот систем ако го прочитавте, пишува. А универзалниот снабдувач е должен да издаде 12 фактури во текот на една година. Точно. Секоја фактура за по 30 месеци во просек, за оние 5 дена или ќе издаде 13 фактура или во некој период ќе издаде по 31 ден. Така што не може, он може да чита ако сака еднаш годишно, како што се прави во најголем број европски држави, еднаш годишно се прави тоа, како го рече ти ова поравнување. Таму се зема потрошувачка во тој месец од претходната година, прават корекција евентуално за температура. Ама кај нас никогаш не е во корист на граѓаните, току секогаш граѓаните ја авансираат значи, компанијата. Едно ми е потрошувачка зимно време, друго ми е ама, лето време. Ги гледаат потрошувачката лани во јануар и оваа година. Не мора лани во јануар, сум немал деца оваа година, имам трошење на електрична енергија. Или сум имал така. Секој, види, знам дека просекот е оно проклетство или благодет, зависи од која страна си на тој просек и на статистичките показатели. Сега само предвидуваме. Јас сум убеден дека за 2-3 месеца ќе се појават боцки и ќе треба да се реагира. Ќе се бараат решенија. Не може се да биде сега предвидено. И ќе има проблеми. Не се е предвидено, само работата е што и јас велам дека ќе има грешки во прогнозите. Тоа не треба да значи ние направивме модел, ама јас знам дека ќе има грешки. Како што сите имаат модели за утре колку ќе има температура, да не зборуваме во јули или во август колку ќе биде, ќе има грешка. Ама да не биде како грешки со прогнозиве на времето кај нас. Значи, професор, увека, убаво кажавте колегата професорот Рубин. Овој модел е систем за пресметка и не може да им наметне да се чита на 30 дена. Наметнувањето е во надлежност на регулаторна. Да. Не сме она да се повлекува од таа низина одговорност. Кога се приватизираше ЕСМ, се стана ЕВН, фирмата логично е да влезе низ процес на реорганизација.
Штедење, оптимизација на трошоци, кратење на трошоци. Што се случи, ја да го поставам прашањето, со инкасаторите? Исчезнаа тие работни места, се сведоа на минимум. Голем дел од некој од овие, така да кажеме, технички надлежности, дури достава на фактури, е аутсорсинг. Фирмата се си работи во незин интерес како да обезбедува поголем профит. И тоа во бизнес логиката е сосема оправдана. Но затоа ние имаме регулаторна институција. Таа регулаторна институција, прво и основно начело кое е? Да обезбеди одржлив развој на електроенергетскиот систем во земјата. Прво, да обезбедува конкурентност на на пазарот на електрична енергија и трето, да го штити интересот на граѓаните. И на стопанствата. Значи, регулаторна мора да изнајде начин, правилник, како имаме ние мерки на награда и казни, да го натера, да ја натера фирмата, да ги чита и да најде механизам како тоа ќе го прави на 30 дена. Па видете, насикаде се труби дигитализација, дигитализација, дигитализација. Не, всушност, чекайте, всушност, дайте, проценката, како што вели професор Димитров. Да се да. Само ако може да се докажам. Имаме паметни бројла, бројла што може да се читаат на дистанца. Значи, во рета да се направи некоја грешка, некој месец, нека се направи како проценка. Ама недопустливо е да се креираат ваков тип на фактури како вие што ги правите. Значи, регулаторна мора да се грижи да го штити интересот на крајните корисници. Во конкретниот случај дека збориме за овој тип на тарифен систем, тоа е за домакинствата и малите потрошувачи. Значи, во принцип, од трите работи за што треба да работи регулатора, се согласувам за третата, да ги штити двете заинтересирани страни, така, и компаниите, така, и домакинствата, потрошувачите. Така. Меѓутоа, регулаторна комисија има тарифен систем за пренос, посебно, посебен тарифен систем за дистрибуција. Тие ги носи регулаторна комисија, таму пропишано како се читаат бројлата и кај домаќинство и кај останатите. А втора работа, велите, како се вика, паметни бројла. Знаете колку чини едно паметно бројло? Едно паметно бројло, такво со далечинско отчитување, па некаде околу 100 евра. И, бројлата се во собственост на дистрибутерот. Кантарот е во собственост на продавачот. Условно речено, нели знаа сите на пазар, тоа го знаат. Не важи кантарот, со кантари не одиме на пазар. Плаќа граѓанин. Па на крај ќе плати. Ако треба 800.000 бројла преку ноќ, да речем има волшебно стапче, и утре ќе вградат 800.000 бројла по 100 евра, ја кажувам грубо оценка, пресметете колку евре, е тогаш нема да биде 60% мрежарината, пошто тоа треба се одрази на мрежарината. Така. Е па сега, можеме ние, и во светот веќе има во многу држави, дури, ама и по богатите држави не си го дозволуваат тоа, да има далечинско читање за малите потрошувачи. Далечинско читање има за големите, пошто е малку, и таму се работи за големи количини, и тоа е, таму на секој 15 минути може да се знае состојбата на бројлото. Така. Меѓутоа, за 800.000 мали потрошувачи што се приклучени, односно што се снабдуваат преку универзален снабдувач, е илузорно да се... Нека е таква логиката. Ама зошто не се промовира, например, по електронски пат на веб страната, секој да се биде регистриран и сам да се ги внесува бројките што... Го има. По телефон јавете се, го има. Ама не се прави? Ама тоа не знаат. Значи, компанијата треба да работи на промоција на тој тип на услуга. Е, сега, сега да кажа, значи, мене ми кажа од дистрибуција дека го практикуваат тоа. Ама, колкав е процентот на корисници? Ја не сега адвокат на, нити на електродистрибуција, нити на регулаторна. Но, кога ќе проверите колкав е процентот на прифатени рекламации, доаѓаме до една сосема поинаква ситуација. Одиме на кратка пауза за, уште една кратка пауза за реклама. Влегуваме во завршница на вечерашната топ тема, иако новиот тарифен модел е веќе донесен и усвоен, видовме дека кај голем дел од сметките разликата и не е толку голема колку што се очекуваше. Меѓутоа, бидејќи сите навестивте, ке има проблеми, можне се промени, она што го загатна професор Талевски, дека според него блоковите треба
дури и да се смалат. Моето прашање е обратно, дали овој првиот е сведен на основна потрошувачка дома, сијаличка и евентуално ручек за перална и перална и други работи само навече. Професор Кепа. Да, благодарам Боби. Јас уште од самиот почеток кога имам овој став дека првиот блок на вистина е пренизок. Пренизок. Дури јас во овој блок го гледам и проблемот со зградите, со заедничкото осветлување. Да не се фокусираме на оние малечки згради што се по 20 стана и слично. Сега во Скопје интенцијата е се градат големи згради со по 10 спрата, со по 100 и кусур станови внатре. Еве конкретно зградата во јас која што живеам. Сметките за електрична енергија за заедничките простори сега во мај месец изнесуваат 11.000 на вкупно на трите бројла. 11.000. Значи, тоа е релативно висока потрошена електрична енергија, односно голем број на киловат часови. Зимно време, кога ќе се вклучат и пумпите за парно, таа цена сигурно ќе отиде нагоре. Во Србија, например, зградите за заедничко домување, овој тип на издатоци, се дефинирани по стандардна цена. Не влегуваат во блокови. Кај нас, јас се плашам дека ќе зградите, ќе се појави проблем некои згради да бидат во вториот блок, не во првиот блок. И сега, пазете, вие дома штедите, се грижите да не трошите многу, а на крај, сметката што е за заедничките простори, континирано ќе ви расте. Ние сега страдаме со проблем на неплатени сметки. А после кога тој процент на неплатени сметки ќе се зголеми, ние го ставаме под знак прашање безбедност и квалитетот на заедничкото живење во таков тип на објекти. И заради тоа јас до сега не слушнав регулаторна дали ги издвојува овој тип на бројла во поединечна категорија. Да не влегува во овој тарифен систем, туку да се имаат според законот за енергетика цена. Има три групи или категории потрошувачи. Домаќинства, така. Мали потрошувачи и големи потрошувачи. Големи и мали се недомаќинства, недомаќинства се, нели? Не она недомаќинства, туку правни лица. Потрошувачи. Правни лица. Да. Пошто и овие се домаќинства да потрошуваат. Разликата меѓу големи и мали е во тоа што малите потрошувачи, а мал потрошувач според законот за енергетика е оној што има или голем потрошувач се третира оној што има повеќе од 50 евра работени или повеќе од 2 милиони евра приход, да, да, приход. И големите потрошувачи не можат да се снабдуваат од универзалниот снабдувач. А малите, значи оние обратно сега што да, не се големи, тие се мали да. И домаќинства можат. Нема трета категорија. Има овие три категории ги препознава законот. И сега, рековте вие 11.000 па плюс зимно време со тоа овие пумпите за подстаница да ќе се. А колку стана има зградата? 100 и кусур. Аха. Колку? За кажувате за 100 денари месечно по стан? Немојте ве молам. Ве молам. Немојте ве молам. Принципијално. Ова не е за дискусија, за тарифен систем, па уште да за топлотните пумпи и за лифтовите, да воведеме уште една категорија. Не извртевте тезата. Не ја извртев тезата. Јас само убаво прашам. 11.000 за 100 стана. Пресметете колку пари е тоа. Професоре Димитров, еве, сега граѓаните ќе внимаваат. Вие сте експерт, еве од прилик на што треба да внимаваат. Првиот тарифен блок е до 210, вториот тоа е еве на кратко. А докаде ова вториот кој е од 211 до 630? Многу тешко ќе го остварат. Веројатно ќе мораат се живо што има дома да троши да се префрлуваат во ноќниот режим на работа. Тоа е што го правиме и денеска сите, бидејќи не се зголемува платата, домашниот буџет, а трошоците растат. Едино е сите да предат што можат повеќе ноќен режим на работа на домашните апарати. Тие што имат повеќе пари, ќе купуваат бела техника што троши помалку електрична енергија за своите потреби, а најсиромашните ќе штедат.
Тоа значи ќе исклучуваат грејење, ќе облакаат джемпери, капути, нема да користат. Е тоа ќе се влошува квалитетот на живење на многу фамилии, затоа што немаат средства да вложат во енергетска ефикасност, нема да можат да ги плашат сметките. Што е со нешто вложили, ги фрлиле печките, па купили инвертори, следејќи ги владините политики, а сега се смени. Имаме ние многу посиромашни од тие. Е, тие се голем процент и тие се оние што многу малку трошат. Веројатно таа категорија што е 210, не можам да кажам дали ако била 300, многу ќе помогне или не, немам увид во статистиката, која што колегите што работат ја имаат со број на домакинство потрошувачка што им ја дава Ева на Хоум или од кого ја добиваат, они можат да проценат која е таа потрошувачка од неме режим. Ке ги погоди многу домакинства, без обзир дали ова 7-8, вака што се каже статистиката, кои ке ги добијат сите сметките, ке почат да се јавуваат, што викат и на тебе. Голема тема е поедна реченица. Да. Кои се главните предизвици само во 30 секунди, бидејќи сме на крај, бидејќи рековте? Ова е Основно е Македонија да произведе собствена електрична енергија, колку може повеќе. Не само на домакинства, да, него да се додели да помогне на стопанството. Што правиме ако ни пропадне стопанството? Рековте стопанството сега оставено на немот. Низ вода е пуштено, не му даваат. Он плаќа по 250 евра киловат, 300 евра плаќа киловат са, 250 на берза, доде му патарина, друмарина, мрежарина, отиде 350 евра. Кои се според вас најголемите предизвици? Се сложувам максимално со професорот Димитров, дека ние мора да вложуваме во собствено производство, на тука да биде главниот фокус, каде и како ќе развиваме нашата идна енергетска стратегија и каков тип на политика ќе имаме, затоа што во моментов ние сега претураме од шупло во празно. Факт е дека и оваа цена сега што е утврдена, повторно и низ дискусиите беше до сега спомената, дека ќе биде и субвенционирана од буџетот. И уште нешто, ние до сега реален и отворен податок не најдовме за тоа колку се реалните трошоци на чинење на произведена електрична енергија. Точно. Професор Талевски, како автор на новиот тарифник, каде ги гледате можните најголеми предизвици? Можете предизвици или ги гледам во некакви грешки сигурно ќе има во прогнозите и тоа ќе треба да се коригираат овие граници или коефициенти и така натаму. Само ќе кажам една работа, тие што си ги замениле печките на дрва со инвертери, нека пробаат да купат дрва, да видат колку пари се дрвата. Тие направиле добра работа кога го направиле тоа затоа што тогаш им било пред година, две, три поефтино. Сега ќе им биде уште поефтино затоа што тие што се грејат со инвертери нема ни можеби ни во трет блок да влезат. Во втор ќе бидат сигурно. Тоа е посебна дебата и цената на дрвјата, и цената на пелетите, и кој што, и дали имаме енергетски политики или немаме, каде ни се гасоводите, зошто само 50.000 домакинства во Македонија имаат пристап до парно, тоа е тема за... Тоа се теми за неколку дебати. Така. Јас ви благодарам вечерва што бевте мои гости и што успеавме на граѓаните да им ги приближиме овие нови правила на игра во пресметката на струја, доколку успеавме, тоа е секако, кои што ќе важат од 1 јули. Останете на Телма, ова е последното издание на Топ тема во оваа сезона. Утре секако се дружите со Вин Вин и повторно се гледаме од септември.